Потребна е итна интервенција за набавка на нови возила и опрема за пожарникарите во Прилеп. Од вкупно 8 возила кои се наменети за гаснење на пожар, скоро секој од нив има некаков дефект дали во опремата, дали во моторот. Најстарото возило е од почетокот на 70-тите години на минатиот век. За проблемот доволно говори и самиот факт што од овие возила многу малку може да ги искачат планинските премини околу Прилеп, како Плетвар или Слива кон Мариово, или пак и да успеат да го направат тоа. Тие се движат нагоре со минимална брзина. Најголем проблем било нивното одржување. За старите возила нема делови, а за новите нема мајстор кој да ги поправи. И вака е со години. Ситуацијата е иста, се трудиме да ги репарираме и така натаму. Колку се исправни? Подготвени може да делувате ако има потреба. Имаме 8, меѓутоа некои не се 100% исправни сега. Инаку ТПП Прилеп располага со 35 редовни пожарникари, а недостасуваат уште 10 до 15 за нормално функционирање. Недостигот засега се покривал со ангажирање на лица со договор на дело, а за стални вработувања засега нема одлука. Сега ангажирани ни се 7 и очекуваме во наредниот месец да имаме ангажирање уште неколку лица. Минатата година немаше предлог план за ангажирање по конкурс, затоа ни се лицата по договор на дело. Инаку ТПП Прилеп денеска доби донација опрема од Дирекцијата за заштита и спасување. Опремата е наменета за спасување на лица погодени од елементарни непогоди. Комплетен сет систем за повлекување, стабилизирање за елементарна непогода, посебно за земјотреси и сообраќајни несреќи. После имаме еден агрегат, пумпи за делот на справување со поплави, црева. Пожарите, за разлика од лани, во овој период во Прилепско биле помалку за 50%. Од ТПП Прилеп се надеваа дека овој тренд ќе продолжи во оваа насока.